Настимање се на спотот за навивачката ватерполо химна го начекав и капитенот на македонската репрезентација. Ненад Петрович, како си ми? Најдобро. Најдобро. Ово не е баш тако лако како што сме мислили. Добро сме се намучили и верувам да не се ближе скоро крај. Така, а кажи ми дали е потешко да тренираш или да си на спот според тебе? Тоа мислил сум да е тренинг ипак теже, а Бога ми оди под овима рефлекторима, има доста знае. Така, да слушам се, напорно е тешко, со многу пот сега за сега снимањето на спотот. Македонската репрезентација изигра неколку контролни надпревари, че оправда ме бојте. Со неколку репрезентации со кои што ќе се тренете и на Европското првенство. Кажи ми ги твоите впечатоци до сега, што ми со каде сме подготвени, ми сме како да се бориме таму? По први пат имам овако дугашки припреми, заиста сме тешко радили, имали там пара контролни утекмица, имаме још доста програм да урадиме, још неку 25 рана до почетка Европско првенства. Имамо јаку групу, само старто идемо са нашим старим конкурентима Русима, верем да можемо да ги добиеме и да победамо тој утекмицу, отвараме серију за победничку значи серију за лето. Така, кои сте како да кажам, целите на македонската репрезентација, дали имаме шанси да се бориме за медал или да оставиме времето да покажем? Добро, мислам да треба и пак бити објективно. Мислам да колико се послужи, значи колико будемо здрави и послужимо, значи и среќа, среќа е врло битен фактор у свемо овоме. Верам да можемо доќи у борбу за 8 месец. Така, со 8 месец директно се простираме за светско првенство, така, или за олимпијада. Требало би за светско, али пошто се ватерполо спорт да се правила стално менјају, така да ние сами не сме сигурни што ни изведе осмо. Така, значи ќе оставиме времето да покажеш што, како, ке се одбива понатаму. Кажи ми да баталиме ватерполо, тоа ќе гледаме такмиците, знаме ли ки играте. Што мислиш ти за девојките во Македонија, како ти се свиѓа? Па нисам ја баш објективен у тоа да кажам, има тоа доста млади, јас сам овако оженен, озбилен човек. Немај да се смеш. Ке бро. Мога само ти кажам што кажу моји другари из екипа. Они се заисте задоволни. Тој ми мотивише да оде доле за сваки година. Така, кај можат најчесто да стретнат македонската репрезентација низ Скопје? Во кои кафичи, дискотеки? Дали се гуат или? Ту сме, у Лениној улице, значи Бастион, Кала. Заисте, мислим да сме таму поставили инвентар на ти кафичи. Така. Покрајете кога одмарат, кога немаат припреми, можете да ги стретнете на улицата Леминова, нашата македонска репрезентација. И овие големи мажи, а сега ќе се изгубам, зашто пополеку осетјам како комплексот ме набива се повише и повише. Така да, чао! И многу среќи! Чао! Треба си се попет на овој. Да, ама не.